Градоначалникот е избран од народот, од граѓаните, и доколку тие сакаат, значи, да нема рудници во овој крај, тогаш ја имаат мојата поддршка. Меѓутоа, знаете, за тоа одлучува централната власт, односно владата на Република Македонија. Ниеден здраворазумен човек не може да се залага за рудници, а за да го уништи ова земјоделие и оваа убавина и оваа питомина што ја има во струмичкиот крај. Така што овдека мене ми мириса на пари. Некого го мамат некои пари. Треба да се следат само парите, нивниот тек и да се види кој овдека е корумпиран и да се стапне на опашката на таа корупција. Тука е борбата. Мислам дека нема за што друго да зборуваме, затоа што гледаме дека се подмитуваат луѓе, на терен им се нудат невозможни работи, се мамат луѓе, сиромашен човек ти лесно ќе го измамеш. Гревота е да му даваш лажна надеж и да му ветуваш пари и по цена да си го уништи своето здравје и својата иднина. ДОМ како зелена партија одамна го кажа својот став и стоиме на тоа дека ние сме исто така против изградбата на рудниците, затоа што е тоа на штета на животната средина и на здравјето на граѓаните, но и економскиот развој на овој регион, бидејќи во југоисточниот регион од Македонија јасно е дека преовладуваат земјоделието и туризмот како економски гранки од кои луѓето егзистираат. Така што и во интерес на заштитата на животната средина и економскиот развој на овој регион, ние се залагаме за развој на зелената економија и на зелени работни места, не на загадувачки индустрии.